Во Министерството ние бевме со намалување на за 43% споредбено со септември месец, ако не се лажам. Тоа беше првата анализа која што излезе преку Министерството за економија. Ние бевме второто министерство кое што најмногу заштедило на електрична енергија. Ќе продолжиме тоа да го правиме и во идниот период, заради тоа што сметам дека во вакво време можеме и да функционираме и да работиме, но да бидеме ефикасни и да не дозволиме да се трошат премногу ресурси на државата и да го оптеретуваме енергетскиот систем. Каде и да сме, дали сме на работа или дома, секако препораките кои што ги даде владата треба да ги испочитуваме. Каде му е